Господине Јовевски, во право сте, анкетната комисија работи само 30 дена и членовите и заменици на таа анкетна комисија, пратениците во состав на анкетната комисија поминаа целосно документација која што е архивска граѓа доставена од Министерството за здравство, од Државниот санитарен и здравствен инспекторат, заедно со нивните записници и управните постапки по истите, записниците од Фондот за здравствено осигурување, заклучоците од управните одбори на Клиниката за радиотерапија и онкологија, па дури и анализа на набавките, групните набавки, поединечните набавки и улогата на докторите и персоналот во рамки на делувањето. И да, многу од работите кои што ги дискутиравме овдека се и повеќе од контраверзни, настрана од извештајот на Државниот завод за ревизија. Тоа го направија овие луѓе кои што ги гледате овдека, не е јавното обвинителство, со, како што рековте, 40 луѓе кои што се вработени. Поминавме еден куп материјали во кои што е повеќе од очигледно која била хронологијата на настаните. Меѓутоа, настрана од тоа, јас би сакала само да ми потврдите дали Државниот завод за ревизија можете да потврдите, значи да гарантирате дека извештајот ви го праќа во август или во март.